Чудесен натпревар одиграа Осогово и Брегалница во рамки на деветото коло од Третата фудбалска лига Исток. Во динамична и во поголем дел од 90-тите минути доминантна игра, жолто-сините кои создаваа шанси, но и трите делчевци од две-три контри постигнаа два гола и два пати водеа. Сепак резултатската правда беше задоволена во финишот на натпреварот, кога осоговци режираа драматичен пресврт и извесниот пораз го претворија во победа. Епскиот преврт, на кој можеа да му позавидат дури и премиер лигашите, создаде еуфорија на стадионот, а победата се славеше како меѓу фудбалерите и стручниот штаб, така и на трибините. Притоа мора да се истакне дека Брегалница одигра мошне квалитетно, а нејзините фудбалери за залагањето и фер односот на терен добија заслужен аплауз од публиката на Никола Мантов. Еве ги резултатите од деветото коло. Осогово Брегалница 3:2, Малеш Академија Чешиново Облешево 3:1, Вардарски Карбинци 0:1, Тиверија Рудар 5:2, Победа Овчеполе 1:4 и Дојранско езеро Спартмани 5:3.